По замрзнат коловоз со една педа снег. Во вакви опасни и небезбедни услови медиумските екипи утрово се пробиваа до граничниот премин Табановце, за да ја пречекаат донацијата со српските вакцини. Екипите на надлежното предпријатие Македонија пат, но кеска спиеле. Ова е автопатот кој што го поврзува главниот град со Куманово, но и со границата Табановце. Како што може да се забележи, утрово по овој автопат не поминале екипите на Македонија пат. Токму по ваков лизгав автопат покриен со снег, нашите екипи заминаа да ги пречекаат вакцините кои што треба да стигнат на Табановце. 4680 дози од вакцината на Pfizer со комбе од Српскиот здравствен дом стигнаа на Табановце. Спакувани во специјална кутија, тие беа префрлени во комбе на Институтот за трансфузиона медицина. И со полициска придружба се упатија кон главниот град. Примопредавањето на донацијата го направија председателот на Србија Александар Вучич и македонскиот премиер Зоран Заев во присуство на бројни телевизиски екипи од Македонија и Србија. Ми смо морали да донесемо посебне гаранције за Pfizer да ќемо да гарантуемо транспорт, начин транспорта, да ќемо да гарантуемо да ќе вакцине да будат баш онакве какве смо их ми преузели и тако далје. Али имате и земји кои воде своја геополитичка питања на такав начин. И они кажат, ми смо ти кои ќемо да одлучуваме где ќе да иду. Не може Србија, ако се Србија добро се нашла, да она одлучува где ќе да иде. Тако да то био, просто имали сте те проблеми, уговорни проблеми, успели смо да их решимо и сада не верувате. Мене данас нимало ни одговарало да долазим, али смо синоќ видели да смо завршили све процедури. Ова е секако првата пратка, овие денови ќе стигнат и останатите количини до 8000 вакцини и е многу важно што првите вакцини во нашата земја стигаат токму од братска и пријателска Србија и токму ќе ги покријат сите здравствени работници, лекари, медицински сестри, сите што работат во ковид центрите. Нетрпеливи поради сувиот студ и Вучич и Заев побрза да ги скратат новинарските прашања и да заминат. Добар дан. Ај, Желјко, брже, смрзли смо се. Председниче, али имам питање и за вас. Првите дози од вакцините ќе бидат наменети за здравствените работници од ковид центрите, а вакцинацијата официјално ќе стартува во среда. Во текот на утрешниот ден ќе се заврши регуларната процедура во Агенцијата за лекови, после што вакцинацијата ќе започне во среда со здравствените работници во модуларната клиника во клиничкиот центар во Скопје. Уште пред еден месец Србија понуди донација од 8000 вакцини за Македонија, но настанот за примопредавање на вакцините еднаш беше одложен поради некомплетна документација. Кога ќе стигнат и останатите 3300 дози зависи од тоа кога Pfizer ќе испорача нова пратка во Србија. Вучич најави дека 40000 дози од Pfizer очекувале во текот на утрешниот ден. Инаку Македонија се уште ги чека нарачаните 5800 дози договорени директно со производителот Pfizer и BioNTech. 200000 дози од кинеската Sinopharm, според најавите на премиерот Заев, ќе тргнеле од Кина дури по прославата на кинеската нова година, но точниот датум за сега не се сообщува. Вакцините нарачани преку COVAX механизмот за кој се зборува уште од октомври, најверојатно ќе стигнат последни, иако надлежните на овој систем на СЗО најмногу му се надеваа.